Од утре до понеделник викенд без ДДВ. На граѓаните кои што скенираат сметки за купените домашни производи и компјутери, повратот на целиот платен ДДВ ќе им биде вратен во целост на нивните сметки. Доколку граѓаните сакаат да го добијат целиот износ на ДДВ, добиената фискална сметка од пазарувањето мора да ја скенираат за време на викендот. Тие ќе може да купуваат домашни производи и услуги до најмногу 30.000 денари. Дали скенирате фискални сметки, следува викенд без ДДВ? Да, скенираме, го пратам и тој, и таа најава и планираме овој викенд да купиме некои домашни уреди. Да, скенирам. Така, утре следува, од утре следува продолжен викенд без ДДВ. Да, знам. Планирате да купите нешто? Некој домашен производ? Не планирам ништо за сега. Да. Така, знаете дека утре следува викенд без ДДВ? Да. Планирате да си купите некој домашен производ, можеби? Па, може, ќе видиме. Да, ќе испланираме нешто утре. Да. Така, знаете дека утре следува викенд без ДДВ? Да. Ќе си купите некој домашен производ? Па сигурно. Јас не. Не. Затоа што следува од утре продолжен викенд без ДДВ. Слушнавме за тоа. Како што е предвидено со предложените измени на законот за целосен поврат на ДДВ, овој продолжен викенд сметките треба да се скенираат најдоцна три дена по издавањето, а целиот платен ДДВ на сметките на граѓаните ќе легне во рок од 15 дена. Со оваа мерка ќе се опфатат повеќе од 350.000 граѓани, корисници на апликацијата Мој ДДВ. Со викендот без ДДВ ќе се стимулира продажбата на домашните производи и услуги, како и зголемената дигитализација на нашето општество.